Добро вечер, недела 22 часот, време за емисија во Центар на YouTube. Јас сум Васко Евто, почитувани гледачи, вие сте на истинското место. Зошто? Бидејќи во наредните 35 до 40 минути вие јас имаме права да знаеме вистината. Вечерва вистината ќе биде спакувана во 35-40 минути. Втор дел на политичката анализа, на ваше барање. Ви поставив прашање што сакате да гледате. Интервју со човекот по кого Интерпол, целата таа групација, Pink Panther им има дадено името, односно Рајко Цаушевиќ, едно ексклузивно интервју, трајно од 2 часа, по кое сите ќе уживате, или втор дел на политичката анализа, преговори Димитар Ковачевски, преговори Христо Мицкоски, излегување на дует власта, што ќе се случи околу политичка разврска во Република Македонија. Убедливо, повеќе од 95% од гледачите на емисијата во Центар, под видеото на емисијата од четвртокот, во коментари на социјалните мрежи и во приватни пораки, бара да има втор дел на политичката анализа. Вечерва, значи на ваше барање, политичка анализа, која ќе се движи помеѓу две крајности. Првата крајност е Тани Цаци да седне Мицко или да биде направена влада помеѓу СДСМ и ВМРО ДПМН, и втората крајност Димитар Ковачевски, Артем Групи, веќе го имаат списокот од 10 пратеници кои ќе гласат за уставните измени во Република Македонија. Но што и да се случи денес, за 1 месец, за половина година, за 2 години, политичките разврски во Република Македонија ќе одат во правец каде што повеќе нема да постои ВМРО, ќе постои само ДПМН. Тоа не значи дека ќе се смени името на партијата, тоа не значи дека името на партијата ќе биде испратено во историјата, иако и тоа не треба да се стави под маса, туку дека начинот на политичкото делување на таа партија веќе нема да биде ВМРО, туку ќе биде ВМРО ДПМН, односно ќе биде ДПМН. И тоа ќе биде суштината на разврските во Република Македонија. Политичка анализа 35 до 40 минути со многу ексклузивни анализи, ексклузивни информации, останете со нас, нема да зажалите. Значи суштината е, нема повеќе да има ВМРО, нема повеќе да има ВМРО ДПМН, ќе има само ДПМН. И тоа ќе предизвика дерадикализација, дереволуционаризација на македонската политичка сцена. Односно, ВМРО ДПМН ќе има еден трасиран пат, не само кон демократизација, туку една нормализација на таа политичка партија, бидејќи знаете какво е тоа име, внатрешно македонско револуционерна организација. Кон кого револуција? Кон кого организација? Ние сме денес 21 век. Времето на револуционерни организации и времето кога вие по еден револуционерен пат ги решавате проблемите, мислам дека една за секој ќе биде испратена во историјата, и тоа ќе биде кога ќе се подличи цртата на целиот овој процес, крајниот резултат. ВМРО, како модел на политичко делување, ќе биде испратено во историјата, а ДПМН ќе зачекори на политичката сцена. Ајде да одговориме на дилемата. На кој период од поновата македонска историја, последните 30 години, може да биде спореден овој период денес, кога преговарат СДСМ, ВМРО ДПМН, можна влада, нема да биде формирана влада. Ќе има гласање за уставни измени, нема да има гласање за уставни измени. Ќе учествува цела опозиција, ќе учествува делна опозиција, никој од опозиција нема да учествува, нема да бидат успешни уставните измени. За кој период или со кој период од поновата македонска историја можеме да ги споредиме последните случувања или последните политички разврски кои ќе се случат денес во Република Македонија? Тоа е периодот од 2011 година. Со таа разлика, тоа што тогаш важеше за власта, денес ке важи за опозицијата во Република Македонија. 2011 година Никола Груевски ВМРО ДПМН испраќа сигнали до тогашниот американски амбасадор во Република Македонија, господинот Пилип Рикер, и тие сигнали тој ги препратува до Стеј департаментот, дека Никола Груевски и ВМРО ДПМН се подготвени да влезат во процес на финални преговори со Република Грција да се реши тој проблем околу разликата за името кој потекна од 1993 година, резолуцијата на Обединетите нации, приемот на Македонија во Обединетите нации со таа референца по ранешна Југословенска Република Македонија, а 3 години пред таа 2011 година, на самитот на НАТО во Букуреш следуваше грчко вето, кога Хрватска и Албанија станаа членки на НАТО алијансата, а Република Македонија доби вето од Грција, дури ни со таа референца по ранешна Југословенска Република Македонија не беше дозволена Македонија да стане членка на НАТО алијансата. Значи стига сигнали од Скопје, се организира работна посета во Вашингтон, приме на Никола Груевски во Белата куќа, има 30 минута средба со Хилари Клинтон, има 30-40 минутна средба со Џо Бајден, тогаш потпредседател на Соединетите американски држави, денес председател на Соединетите американски држави, и на тие средби
наместо да говори како да се реши македонско-грчкиот спор, бидејќи такви се сигналите од Скопје, такви сигнали испраќа тогашниот амбасадор Филип Рикер, кој како казна, бидејќи тие сигнали на крајот не резултират со влез во финални преговори помеѓу Република Македонија и Република Грција, испратен да биде конзул на Америка во Милано. Една драматично деградирање на неговата амбасадорска позиција и Филип Рикер до крајот на неговиот мандат останува противник на Никола Груевски. Никола Груевски доаѓа во Вашингтон, наместо да говори за преговори со Грција, говори за училишните реформи, сваќаат колку е часот, не му дозволува да направи пресконференција во Белата куќа, го бркаат на некоја улица тука околу Белата куќа и таму и се обраќа на македонската јавност. Се враќа во Скопје и ги организира оние избори каде што го победил Бранко Цренковски. Неколку недели пред Никола Груевски, во работна посета на Америка е испратен тогаш потпредседателот на СДСМ Зоран Заев и веројатно во тие 3 или 4 недели додека Зоран Заев е во работна посета на Соединетите американски држави, се ударени темелите на целата таа стратегија Бранко Црвенковски да биде испратен во политичка пензија, начело на СДСМ дој Зоран Заев и подоцна Зоран Заев да го порези Никола Груевски и да го испрати на топол гулаш 3 пати на ден. Така функционираат тие процеси. По враќањето од Америка, Никола Груевски и Мартин Протуѓер ја смислува тоа на стратегија која ја презентират на македонската јавност, дека тамо им се заканувале со убиства, со паѓање на авиони, дека децата нема да им преживат и така натаму. Па гледате, човекот се избега у Будимпешта, око не му трепнува за децата. Остаи жена, остаи 2 деци, така натаму. А во Белата куќа глумел херој, кој ете му претеле дека ќе му падне авионот, дека ќе му губија децата, меѓутоа тој не прифатил да преговара со Грција за решавање на спорот со името. Така функционира американската администрација, знаете. Тие не можат тоа да го спроведат или да го реализираат во период од 1 година или 2 години. И тие не се семокни и нив им треба време. Таа политика која беше спроведена кон Никола Груевски, ќе биде спроведена сега и кон Христијан Мицкоски, со тоа што ви велам. Ова наликува на 2011 година, со таа разлика. Улогата во која тогаш беше власта, во таа улога сега ќе се најде македонската опозиција. Битна е таа 2011 година и политичките разврски кои следат после 2011 година и затоа уште една мини анализичка на таа тема. Тука во основа станува збор за двоен пуч. Пуч кој се прави прво во СДСМ и подоцна пуч кој се прави во делот или во сегментот на извршната власт. Во главната улога во двата обиди или во двете операции се наоѓа Зоран Заев. Во првиот обид мора да биде сменет Бранко Цренковски, бидејќи меѓународната заедница, чити Вашингтон Стейт Департментот и американската политика, имаат принципелен став дека промени во Република Македонија, рушење на Никола Груевски, испраќање на ВМРО-ДПМН во пензија, испраќање на Никола Груевски во историја не е возможно се дека на чело на ЦДСМ се наоѓа Бранко Цренковски. Бранко Цренковски ги губи изборите 2011 година, меѓутоа клучни се изборите 2013 година. Има работно лето, кога за прв пат СДСМ се доближува на 1 до 2% поени разлика во однос на ВМРО-ДПМН и кога сите очекува дека Бранко Цренковски и СДСМ ќе експлодира, па доаѓа оној црн понеделник или црн четврток, тој 24 декември, кога пратениците на СДСМ и на опозицијата се изфрлени на главачки од парламентот на Република Македонија, тој 24 декември, и кога сите очекуваат една експлозија, кресчендо на политиката на СДСМ и победа на Бранко Цренковски на локалните избори 2013 година, Црвенковски заглавува во Белачао, во ладата, во отпор и така натаму и се случува пуч натре во СДСМ. Кога бојкотот на локалните избори не само од меѓународната заедница, туку миниран од двајца потпредседатели на Бранко Цренковски, Радмила Шекеринска, Зоран Заев, градоначалникот на Команово Зоран Дамјановски Циц, човекот кој требаше да биде генерален секретар на СДСМ, тој Стефче Кимовски, значи целата таа групација, всушност влегува во процес на пуч натре во СДСМ и како финале на целиот тој процес е заменување на Бранко Цренковски политичка пензија, тоа е 2013 година. 2014 година Зоран Заев ги губи председателските парламентарните избори, во 19 часот и 5 минути излегува на пресконференција и не ги признава резултатите, СДСМ најавува бојкот на државните институции и отпочнува процесот кој на крајот завршува со бомбите, со шарена револуција, така натаму и рушење на Никола Груевски од власт во Република Македонија. Што ќе се случува сега? Па некој сличен процес, знаете, тоа не мора да се случи денес или утре. Тоа ќе биде финале на целата таа разврска. Прво, ќе се случи пуч во врвот на ВМРО-ДПМН,
кога на некој после 6 или 7 години ќе му пукне филмот и ќе му каже на Христијан Мицковски, нему е едно да преговара со странците, а нас да во Белата палата да не лажи со други работи. И дури од кога ќе се случи пуч во врвот на ВМРО ДПМН, може да се влезе во еден процес на промена на власта во Република Македонија. Затоа велам, ова 2023 година во многу, да не речам 100%, налико на 2011 година. Со таа разлика, стологата во која тога се наоѓаше власта, сега се наоѓа македонската опозиција. Во сите политички анализи, една работа или една научена лекција од историјата е клучна и секогаш кога правите политички анализи, немојте да заборавите таа лекција, која ние еме научено изминатите 30 години. Се сеќавате ли на канџите на орелот кои ќе бидат сечени тој 1991 година? Љубише Ѓоргиевски, митингот во Тетово. 2001 година се случува војна, знаете. Националистите не ги решаваат проблемите. Националистите создаваат проблеми и врз база на тие проблеми доаѓаат на власт или остануваат на власт. Не само во Република Македонија, туку секаде во светот. Па ајде да го земеме бугарскиот пример. Зошто Бојко Борисов не стави вето на приемот на Македонија во НАТО алијансата, бидејќи проблемот помеѓу Македонија и Бугарија е стара 70 години. Проблемите околу историските недоразбирање помеѓу Македонија и Бугарија не само што се стари 70 години, туку во времето на Зоран Заев првиот протокол или првиот меѓудржавен договор е потпишан помеѓу Македонија и Бугарија, дури подоцна следува Преспанскиот договор, преговарањето со Република Грција. Бито Бојко Борисов не става вето 2018 година на приемот на Македонија во НАТО. Зошто? Бидејќи е се уште силен. Дури во оној момент кога на Бојко Борисов бугарите му стануваат на нозе и му протестираат по софиските улици, кога се почувствува дека е слаб и дека е губи власта, тој става вето на приемот или почнување на преговорите помеѓу Република Македонија и Република Бугарија, што ќе рече дека тоа е последна шанса, секогаш последна шанса на сите националисти, на сите популисти е да играт на националистичка карта, бидејќи таа карта или ги доаѓа, ги носи на власт, или ги руши од власт. Па гледате Љупчо Ѓоргиевски, 10 години играше на националистичка карта и на крајот, кога стана не националист, во наводници кога стана демократ, кога почна да ги решава проблемите помеѓу македонците и албанците по принципот на Васил Топурковски историски договор помеѓу македонците и албанците во Република Македонија, него му се случува војната 2001 година. Па земете го примерот со Александар Вучич. Па човекот постојано како сарма ги подгрева проблемите во Црна Гора, проблемите во Косово, санкциите кон Руската Федерација. Создадена е таква јавност. Знаете, кога ќе биде создадена на таква јавност, тога секој популист или националист од типот на Александар Вучич, Бојко Борисов, Никола Груевски, ги редат како реденици, како бомби, знаете, како бомбаши самоубици се опасуваат со јавноста, со граѓаните и постојано се повикуваат на одредени анкети, но одредена јавност, која не прифаќа одредени промени, која не прифаќа одредени болни компромиси и на крајот, знаете, пораката е, ако вие нас не натерате тоа да го направиме, тогаш пукајки во наводници, политички пукајки во нас, вие ќе ги пободите бомбите, а бомбите се јавноста кои како реденици се опасани околу тие популистички или националистички политики. Затоа велам, националистите никогаш не решаваат проблеми. Националистите создаваат проблеми, јаваат на бранот на тие проблеми. Врз база на бранот или јавајќи на тие проблеми доаѓаат на власт, јавајќи на тие проблеми ја зацврстуваат и бетонират власта, кога ја зацврстат и бетонират власта, создаваат заробена држава и подоцна никој не може да ги смени, бидејќи државата всушност е тие. Знаете, кога ви имате карикатура на институција во одредена држава, кога ќе ја заробите таа држава, тогаш можете да правите што сакате. Тогаш ниту американците не може да ве срушат преку ноќ. Им треба 2, 3 или 4 години за да може да подготват терен, бидејќи ниту тие не се семокни, за да реализираат одредени процеси во Република Македонија, во Република Србија или во Република Бугарија. Трнете ги ВМРО на страна, ВМРО ДПМН на страна, трнете го Бојко Борисов, трнете го Александар Вучич, погледнете што прави Али Ахмети Дуј. 2020 година ја вадот од Нафталин она идеја, сејо е албанец за премиер, и од кога успева да се спасат, тога заедно со Зоран Заев, посебно последните 12 месеци по заминување на Зоран Заев во политичка пензија, тие водат европска агенда која треба да биде основа на европската коалиција помеѓу ДУИ и СДСМ, и со таа европска коалиција тие да победат на претседателските избори, а ако победат на претседателските избори, да имат големи шанси да победат и на следните парламентарни избори, дали ќе бидат предвремени, дали ќе бидат редовни, се едно. Мито во оној момент кога со проектот Бехтел-Енка
се тие нападнати, кога им се јават огнените момци, кога имате една медиумска харанга насочена кон Артан Груби, неговиот брат и така натаму, во наводници криминалите на кланот на Артан Груби, што прави Дуи, што прави Али Ахмети, што прави Бујур Османи и што прави Артан Груби. Повторно го вадат популизмот и национализмот и повторно почнуваат да говорат за Албанец за премиер. Гледате, секој популист или секоја популистичка, националистичка или командантска партија во оној момент кога се соочи со пат на рейтингот, кога се соочи со одредени проблеми, таа не ги решава тие проблеми, туку ги користи тие проблеми. Никола Груевски 10 години беше на власт во Република Македонија, јавајки на таква националистичка карта. Не дека Никола Груевски националист, па тој дојде на власт како реформатор, како економски реформатор, кој ги има направено најголемите економски реформи во Република Македонија изминатите 30 години. Кога виде какви поени или каков рейтинг се прави со национализам, тој заборави на реформи, заборави на економија, заборави на се. Почна го глуми Александар Македонски на македонската политичка сцена. Знаете ли која е работата која промашувате со Христијан Мицковски? Христијан Мицковски станува и легнува да остане во Белата палата. Него му е клjuč на Белата палата. Власта му е дава Белата палата. Него Илинденска безброј или премиер на владата му носи проблеми, бијќи треба да стане, треба да дојде на работа, да решава проблеми, да носи одлуки и така натаму и така натаму. Па гледате дека човекот бега од одлуки, човекот има проблем како да се соочи, како да прифати одредена одлука и како да реализира одредена одлука. Секогаш кога Христијан Мицковски не е сигурен дека ќе победи, тој бега од проблемите, како што бегаш од локалните избори во Штип. Што ќе рече дека Христијан Мицковски, за разлика од Никола Груевски, кој направи заробена држава и со помош на таа заробена држава владееше 10 години со власта во Република Македонија, Христијан Мицковски сака да формира заробена партија и со помош на таа заробена партија, без разлика дали губи или добива, достигне на власт во Белата палата. Има 40 градоначалника. Можете ли да претпоставите колку пари се 40 општини кои ги раководи Христијан Мицковски? Може ли да претпоставите секој ден да шета во една општина, да му дават ручеци, да го частат, тој нешто тамо да кажува? Гледате, тој е важен. Учество на лидерски средби, ја кочи државата или ја одблокирува државата. Се во државата зависи од него. Па тоа е сонот на Христијан Мицковски. Ништо да не работи, а се у државата да зависи од него. За тоа да може да го оствари него, не му треба власта, му треба да остане во Белата палата. За да го срушите Мицковски, треба пуч да му направите во Белата палата, а не да не му дозволите да дојде на власт во Република Македонија. Бидејќи во оној момент, тоа го знае самиот Мицковски, во оној момент кога Мицковски ќе дојде на власт, ако некогаш дојде на власт, тогаш тоа ќе биде почетокот на неговиот крај. Бидејќи тога сите тие негови слабости, неработливост, верување во одредени конспиративни теории, зад кулисни игри, значи типично ВМРО-овско размислување, кога знаете вие си правите или влегувате од сплетки во сплетки, тогаш тие сплетки на крај ќе ви сударат во лице. Затоа Христијан Мицковски многу повеќе сака да остане да биде лидер на опозицијата или да биде министер за опозиција, отколку да биде премиер на македонската влада. Па гледате што се случило со Албин Курти и со Република Косово. Во тие преговори со Србија, уште 2012 година, се усвоени бриселските договори, бриселските протоколи или така наречениот бриселски споразум, како што го нарекуваат властите во Република Србија. Врз база на тој бриселски договор или бриселски споразум, или Бриселска спогодба, се одредени темелите на формирање на заедница на српски општини во Северно Косово. Тоа де факто значи признавање на Косово од страна на официјален Белград или официјална Србија. Бидејќи Белград и Србија со тој бриселски споразум или бриселски договор повеќе не говорат за враќање на српска војска на територијата на Косово, нешто што им беше овозможено со тој Кумановски договор од 1999 година, со кој беше ставен крај на НАТО интервенцијата на тогашна СР Југославија, туку говорат за формирање на заедница на српски општини на северот на Косово или таму каде што живее мнозинско српско население. Што ќе речи, во останатиот дел на Косово на власт е Албин Курти, другиот дел на Косово, каде што се 4 или 5 српски општини, каде што е мнозинско српското население, на власт ќе бидат српски политички структури, нема да има спојување со Србија, туку по некаков тиролски принцип Србија ќе има одредено влијание таму во тоа северно Косово. И Албин Курти доаѓа на власт и не сака да ги спроведи одредниците тој бриселски споразум или таа бриселска спогодба или тој бриселски договор од 2012 година. И бидејќи гледат дека ѓаволот ја однел шегата, бидејќи целата албанска, односно косовска политичка елита сваќа дека Албин Курти
и дека целата таа стратегија вие да донесете одреден националист на чело на институциите, да го припитомите и така припитомениот националист да ги реши сите проблеми. Знаете, тоа е крах на американска стратегија која беше спроведувана изминатите 10 или 15 години, дека стабилноста треба да биде пред демократијата. Дека вие инвестирате во лидери кои ќе ви гарантираат стабилност, од Виктор Орбан, Александар Вучич, Бојко Борисов, Никола Груевски, Реджеп Тајип Ердоган. На крајот со таа стратегија беше изгазена само демократијата. Не само што не ви беше испорачена стабилност, туку и беше испорачена нестабилност. Кога направија или кога формира заробени држави, први жртви на тие заробени држави се демократијата, втори жртви се медиумите и трети жртви се опозицијата. Кога вие немате ниту медиуми, немате ниту демократија, немате ниту опозиција, која може да им се спротистави на тие авторитарни лидери кои ги избра американците за да им гарантират одредена стабилност, тогаш целиот тој проект се претвора во проект или во процес на нестабилност. Нешто слично се случи сега на Косово, кога албанските политички лидери, официјална тирана Еди Рама сваќа дека геолот ја однел шегата, Еди Рама пред 4 или пред 5 дена изработува своја стратегија како да биде решено прашањето на Северно Косово. Тоа де факто е мешање во косовските внатрешни работи од страна на соседна држава која се смета дека пиемон на албанштината тука на Балканскиот полуостров. Значи Еди Рама, а не Албин Курти го изработува проектот, Еди Рама го испраќа до Олаф Шолц, до Макрон и до Брисел и врз база на тој предлог на Еди Рама треба да биде решено косовското прашање или односите помеѓу Приштина и помеѓу Белград. И имате пред 2 дена спикерот на Косовскиот парламент вели дека тоа е непромислена политика на Еди Рама за која се нема консултирано со официјалните косовски власти. Значи Тирана, Албанија, Еди Рама влегува во конфликт со Албин Курти, бидејќи сваќа дека тој националист кој е донесен на власт, сметајќи дека ќе биде припитомен и дека ќе може да реализира одредени стратешки политики во корист на косоварите и во корист на албанците, тој тоа не го прави, не само што не го прави, туку рискира да ги влоши односите на албанците со целата меѓународна заедница. Во тој момент Еди Рама, бидејќи нема друг излез, прави своја стратегија, таа стратегија или нон-пейпер го испраќа до Брисел, до Вашингтон, до најголемите европски држави врз база на таа нон-пейпер стратегија да биде решено косовското прашање. Така завршува секој националист и така завршува секоја политика која смета дека можете да донесете националист на власт, да го припитомите, да го контролирате, тој да спроведе одредена политика против која се буни додека шета по приштинските или по скопските улици. Нешто слично сега му се случува на Христијан Мицкоски Република Македонија. Ке ве молам, користите секојаш психологија кога ги анализирате политичките процеси. Колку пати ви се случува да имате комуникација, да имате разговор со вас роднина, другар, пријател, познаник, која почнува реченицата да бидам искрен. Секојаш кога некој ќе почне реченицата да бидам искрен, тоа значи дека во претходната комуникација бил неискрен. Бидејќи зошто некој би почнал реченица да бидам искрен, тоа значи нема да ве лажам. Тоа значи дека некој претходно ве лажал. Погледнете ја секоја реченица, само направите анализа на секоја реченица на Христијан Мицкоски. Тој вели, јас како сериозен политичар. Тој има потреба да се доживее како сериозен политичар. Бидејќи тука во неговата глава тој се доживува себе си како несериозен политичар. Бидејќи каков е тој политичар, знаете, кој ве вади по скопските улици. За малку полицаец ке загинеш, за малку демонстранти ке загина. Но сеа мајци не за промените, не за бугарите во уставот, потпишува нотарски изјави. Што не правеа? Излага сега пред 4 дена и вели ние ќе прифатиме уставни измени, но со одложено дејство. За колку години ќе се одложи тоа дејство? За 6 години. Еве да прифатиме дека за 6 години ќе се одложи тоа дејство. Што ќе се случи после 6 години? Ние ќе се бугаризираме? Под бугарски диктат ќе ги прифатиме барањата на Европската унија? Нас ќе не бугаризира до Република Македонија? Ќе го изгубиме јазикот? Ќе го изгубиме идентитетот? Па тоа го говоревте. 1 година тоа го говоревте. Партијата која е формирана од бугарскиот царски двор, партијата која во својата историја повеќе од 90% од лидерите имале бугарски происход или бугарска провиденција, таа партија сега нас останатите македонци ќе не брани од бугарска асимилација, од бугаризација на идентитетот, па ми, знаете. Па тоа се апсурдни ситуации. Меѓутоа секој националист кој гледа дека таква апсурдна ситуација им носи политички поени. Антонио Милошевски ке не брани од бугаризација во Република Македонија. Илче Гебелс ке не брани од бугаризација во Република Македонија.
Па еди Илче Гебелс да излезе по скопските улици да протестира против хомосексуалците во Република Македонија. Знаете, на крај на денот Илче Гебелс и Илче Халкидики ке не брани од процес на хомосексуализација на македонската политичка сцена, на македонската власт, на македонското општество и така натаму и така натаму. Затоа немојте да ги слушате тие луѓе што ви зборат, гледате што прават. Тие сега не знаат што да прават. Што ќе правиме со нотарските изјави? Што ќе правиме со мајчките, ги носат или ги имат уништено мајчките? Ќе влагат или нема да влагат во власта? Христијан Мицкоски мора да спои два неспоеви процеси, да ги донесе луѓето на власт, бидејќи знаете, ако него му е удобно во Белата палата, па ви имате таму луѓе кои мечтаат да се вратат на власт, да делат тендери, да добијат работни места и така натаму и така натаму. И од друга страна, да не изгуби 20 или 30% од гласачкото тело. Тоа гласачко тело кое се спротивставува на сите промени во Република Македонија и кое секогаш историски е врзано за ВМРО ДПМН, да не оди во прегратките на Левица и на Димитар Пасиев. Тој е ребусот кој Христијан Мицкоски не знае како да го реши. И затоа како мува лупо од еден во друг прозорец, дава едни изјави, прифаќа уставни измени, составува влада, го пензионира, дуи, прави лидерски кризи, лидерски смени во СДСМ преку неговите дагао новинари или медиумски тараванти. И на крај, знаете, тој мора да се соочи со реалноста. А реалноста, знаете, многу едноставна. Или ќе учествува во уставните измени, или нема да учествува во уставните измени. И тоа му јасно на Христијан Мицкоски. Проблемот е што не може да донесе одлука. Бејќи која одлука да донеси, ќе му направи сериозна политичка штета. Слушате Вучич. Ако не го губят, пазите, тие размислуваат за убиства. Тие размислуваат за елиминации. Предавници, патриоти. Некој ќе им организира атентат, гледате. Тие живеат во тие филмчиња. Ако го убиеле Вучич, неговиот брат Андреј ќе бил жив. Ако го убиеле неговиот брат Андреј, синот Данило ќе бил жив. Ако го убиеле синот Данило, керката на Вучич ќе била жива. И не ако убиеле синот Вукан, кој сега има 3 или 4 години, ќе бил жив. Каква мантра имат, какова чорба има тие во таа нивна глава. По истото го збореше Никола Груевски. Апсете ме мене, викаше на Сител телевизија, немојте да ги апсите другите. Од кога дојде СДСМ и дојде на власт во Република Македонија. И кога дојде да го апсат, влезе во Гепет и избега во Будимпешта, во Унгарија, на топол гулаш 3 пати на ден. Гледате кои чорби има тие во главата. Овој вади сега тамо по тие скопски улици, ќе протестира против бугаризација на македонската политичка сцена, и ги реализира сите бугарски стратегии тука во Република Македонија. Најсилна српска, бугарска и проруска инсталација тука во Република Македонија, бидејќи тоа што сега се реализира е политика на оддалечување на Македонија од Европската унија. Па има ли некоја стратешка одлука за која гласал ВМРО ДПМН? Гласаше ли за времена спогодба? Гласаше ли за, тогаш не беа ни во парламентот, меѓутоа не дадоа ниту никаква поддршка, гласаше ли за нормализација на односите помеѓу Република Македонија и Република Грција? Гласа ли за рамковниот договор? Гласа ли за територијалната организација? Па оној со Пунто, што е сега во Будимпешта, ве шеташе по скопските улици. Ви гарантираше дека Кичево и Струга ќе ги врати кога ќе дојде на власт 2006 година. Вратени ли се Кичево и Струга? Или понатаму во наводници се албанизирани? Тоа не ви пречи да правите танге-франге, да правите бизниси, таладжа, афери, кои нели требаше да го испраќате во Хаг, го направивте министер за одбрана. Тоа се тие лажни популизми, лажни патриотизми. Нешто слично сега ви прави Христијан Мицкоски. Знаете ли што е проблем? Тоа е лидерска партија. Кога ви имате лидерска партија, тогаш рейтингот на лидерот треба да биде барабар, ако не и повисок од рейтингот на партијата. Бидејќи само со рейтинг на лидерот над рейтингот на партијата, лидерот е ДДВ на партијата. Во спротивно, лидерот е минус на таа партија. Во оној момент кога Христијан Мицкоски, целото тоа членство, знаете ли како се бира лидер на одредена политичка партија? Ви имате една пирамида. Дното на пирамидата турка кон врвот тројца-четворица луѓе и во еден момент на врвот поставува еден човек кој може да им гарантира на сите под пирамидата дека ќе дојдат на власт, ќе имат пари, ќе имат вработување, ќе имат одредени бенефиции. Кога тој што е на врвот нема да може тоа да им го гарантира, повеќе од доздола ќе го бутнат и ќе го жртвува. Така функционира секоја политичка структура, не само во Република Македонија, туку било каде во светот. Се доека овие луѓе, ова дно на пирамидата го доживува Христијан Мицкоски како додадена вредност, како плюс вредност која може да го донесе ВМРО на власт,
ќе остане на чело на пирамидата. Во оној момент кога тие ќе сватат дека овој човек никогаш нема да ги донесе на власт, дека ќе шета по тие 40 општини, ќе ги калапи парите како вели за 5 наредни генерации било безбеден, тоа нели го пишуваат одредени медиуми во Република Македонија, тогаш ќе го турнат Христијан Мицкоски. Бидејќи тој мора да биде плюс за рейтингот на ВМРО ДПМН. Во оној момент кога ќе стане минус, тогаш тој веќе не кориса. Па гледайте ги изборните резултати. Па ВМРО ДПМН победува на изборите 2021 година со полош резултат во споредба со губењето на изборите на 15 јули 2020 година, тоа се вонредните парламентарни избори во Република Македонија. Што ќе рече дека Христијан Мицкоски не може да создаде субстанца плюс или дополнителна субстанца. И ако сега влезе во процес на уставни измени, тој дополнително ќе губи од рейтингот кој ќе се тркала или кон Максим Димитриевски, или кон Левица, или кон Стефче Кимовски. Тука е ребусот кој не може да го реши ВМРО ДПМН. Тука е ребусот кој не може да го реши Христијан Мицкоски. Ви реков во на емисија за мемберите или за мемберсите или тие кои користат опцијата membership, дека се почнати некакви опипувања на пулсот, некакви тајни разговори, преговори помеѓу ВМРО-НП на Лјупчо Ѓорѓевски и ВМРО ДПМН на Христијан Мицкоски. Лјупчо Ѓорѓевски и неговата политика сега се неопходни, многу повеќе се неопходни во ВМРО ДПМН колку што се во СДСМ. Каква додадена вредност ќе донесе Лјупчо Ѓорѓевски во СДСМ? Ниту гласови, ниту политичка тежина, ништо. Меѓутоа идеологијата на Лјупчо Ѓорѓевски сега е неопходна за да може ВМРО ДПМН полека ВМРО да го испреке во историјата, а полека да станува демократска партија за македонско национално единство. И тоа е суштината на сите политички процеси. Постоje тајни преговори помеѓу Христијан Мицкоски и Лјупчо Ѓорѓевски, дали тоа се води на ниво на Мицкоски и Ѓорѓевски, дали на ниво на Балковски или таа некоја структура од ВМРО-НП и одредени структури во врвот на ВМРО ДПМН, небитно. Меѓутоа има процес на можно враќање на ВМРО ДПМН кај ВМРО-НП или некоја нивно коалицирање. Знаете ли кој е каменот на сопнување? Бугарското прашање. Бидејќи враќање на Лјупчо Ѓорѓевски не значи вергија на Александар Македонски. Проблемот ќе биде бугаризација или не бугаризација на македонското општество. Враќање на Лјупчо Ѓорѓевски значи во наводници враќање на бугарштината во врвот на ВМРО ДПМН. Глед од една страна на Мицкоски му требат дел од гласовите на Лјупчо Ѓорѓевски, му треба па добранот на Лјупчо Ѓорѓевски за да може многу меко да атерира во тој процес каде што е влезен во една слепа улица, каде што ги вади луѓето на улици, каде што протестира против бугарските предлози, каде што протестира против бугаризација во Република Македонија и сваќа дека тој процес ќе го изолира на политичката сцена, не само на политичката сцена тука во Република Македонија, туку во рамки на европските десни партии. Знаете, на крајот ќе може да заврши како Виктор Орбан. И ако Виктор Орбан е главен финансиер тука на ВМРО ДПМН, ако Виктор Орбан инвестирал 4 или 5 години во медиуми, во политичка партија, во политички субјекти, така натаму, на крајот Виктор Орбан ќе сака да ја наплати, да ја врати таа своја инвестиција. Таа инвестиција ќе ја врати ако ВМРО ДПМН стане на власт, па тука дојдат некои унгарски капитали, унгарски бизнисмени, тајкуни, бензински пумпи, така натаму, или во тој конфликт помеѓу европските десни партии и партијата Фидес на Виктор Орбан, која е исклучена од семејството на европски десни партии, ВМРО ДПМН, партијата на Јан Сјанша и сите сателити кои беа финансирани од Орбан докога беа во опозиција, не застанат на страна на Орбан и стават вето, или го кажат Титовото, не 48 година, тоа нешто како во Коминтерната, конфликтот помеѓу Титова и Југославија и Коминтерната. Значи, овие партии кои се финансирани од Виктор Орбан, тие мора да имат или одредена проруска политика, или да реализират одредени проруски стратегии, или во тој конфликт помеѓу Орбан и Брисел да застанат на страна на Орбан. Тоа е кругот на Христијан Мицкоски и на врвот на ВМРО ДПМН. И те тешко може, што би рекол Милчо Манчевски во филмот Пред дождот, кругот секоја се затвара, а вие многу тешко излегувате од кругот кој самиот го затварате. Ајде да се вратиме на почетокот. Има тајни преговори помеѓу Лјупчо Ѓорѓевски и Христијан Мицкоски. Лјупчо Ѓорѓевски, кој можеби сега не е толку користен за СДСМ, би можел да му послужи на Христијан Мицкоски меко да атерира од таа драматично погрешна политика не за бугаризацијата. Пазите, партијата формирана од бугарите вика не за бугаризацијата во Република Македонија. Че Лјупчо Ѓорѓевски може да му послужи како одредено чадроч, одредено перниче за меко да атерира, како одреден падобран за да може меко да се спушти од сите овие процеси во кои самиот се има напикано, а тоа е да се скара со меѓународната заедница, со албанскиот политички фактор и да биде партија во Република Македонија која има највисок рейтинг, но најслаб коалиционен потенцијал. Ќе оследите што ќе прави Стефче Кимовски.
2021 година Стефче Кимовски сака да се кандидира за градоначалник на градот Скопје. Тогаш два играчи кои се опозиција или се дел на опозицијата, едниот Ивица Коневски, комши Ивица Коневски, размислува да се кандидира на локалните избори или за градоначалник на градот Скопје, и вториот е Стефче Кимовски. Стефче Кимовски во последен момент е премислен, препишманет од Никола Груевски, кој му испраќа порака дека би било опасно, дека би било штетно во исто време Стефче Кимовски да биде скаран и со СДСМ, а да биде скаран и со ВМРО-ДПМН. При тоа, веројатно, Стефче Кимовски не знае дека Даниела Арсовска е изборот на Никола Груевски. Знаете, Никола Груевски секогаш долгорочно ги планира своите постапки, долгорочно ги прави своите стратегии. Даниела Арсовска, пред да биде избрана као кандидат на ВМРО-ДПМН, целата опозиција за градоначалник на градот Скопје, избрана да биде почесен конзул на Република Унгарија, значи тамо каде што на топал гулаш 3 пати на ден се наоѓа Никола Груевски, во Република Македонија. И Стефче Кимовски ја прифаќа сугестијата на Никола Груевски и стрчува на изборите во општина Карпош со помош на структурите на Никола Груевски, на Никола Тодоров, целата таа структура која е скарана или е во конфликт со Христијан Мицкоски, тие му помагат и победува на локалните избори во општина Карпош. И сега не Даниела Арсовската сирота не знае каде се наоѓа. Некои прави диверзии, и руши мостови, и уништува мостови, и сечи одредени кабли, прави одредени пожари. Мислам, видите, то се сигнали, одредени симптоми на политичка параноја. Кога вие сте неспособни, не може да ги решавате проблемите, тога секој ви е виновен, секојаш некој друг ви е виновен, бидејќи вие не можете да реализирате или да ги испорачате очекувањата. И во еден момент сите сваќаат дека Даниела Арсовска е тотално бескорисна, ќе остат уште 2 години тамо, ако може да го издржи целиот мандат, нека натрупа некоја париче, нека реализира некој одредено ветување, нека им помогне, нека се отфикари на луѓето кои донесоа на чело на градот Скопје, и полека Стефче Кимовски, ако здравието тоа му го дозволи, ќе стане главен играч на целата таа групација. Многу е веројатно Стефче Кимовски да учествува на претседателските избори. 2013 година Стефче Кимовски станува градоначалник на Карпош, ги заладува или ги прекинува односите со Бранко Церенковски со СДСМ и за прв пат на одредени избори учествува на претседателските избори. Зоран Поповски го кандидира на изборите 2014 година и тоа беше главна грешка на Стефче Кимовски. Ако тој трчаше на претседателските избори 2014 година, кои беа заедно со парламентарните избори, тогаш гром на Стефче Кимовски немаше да има 3-40.000 гласови, бидејќи во тој политички налет ке тееше сигурно 60-70.000 гласови. Мислам дека таа грешка сега нема да ја повтори Стефче Кимовски, тој сигурно ке трча на претседателските избори, бидејќи парламентарните избори, ако се редовни, ке случат 3 или 4 месеци после претседателските избори. Затоа гледайте што ќе прави Стефче Кимовски. Во моментот преку Стефче Кимовски ќе биде едната улица преку која Никола Груевски ќе се замеша во политичките разврски во Република Македонија. Во врвот на СДСМ сега се прават политички проценки, дали да суди со една изборна единица или да суди со 6 изборни единици. Математиката е многу јасна. Во 5-та изборна единица, во 6-та изборна единица, евентуално во 1-та и во 2-та изборна единица, со помош на ДУИ и со помош на таа симбиоза на гласовите на Алијанса на албанците, на СДСМ и на ДУИ, СДСМ може да направи одредена разлика во таа политичка конфронтација со ВМРО-ДПМН. Останува 3-та и 4-та изборна единица. И во зависност од математиките, дали во останатите 4 изборни единици СДСМ и ДУИ ќе направат доволно голема разлика за да може да го поразат ВМРО-ДПМН и разликата кој тие ќе направат во 3-та и во 4-та изборна единица, ние ќе имаме промена на изборниот модел или нема да имаме промена на изборниот модел. Ако имаме една изборна единица, тогаш цензусот, како што бара ДУИ, треба да биде 5%, како што сега стојат работите, може да биде 4%, и ако е цензус од 4%, тога само партијата Левица би можела да учествува и да го помени изборниот праг и да има пратеници во идниот македонски парламент. Тогаш и Максим Димитриевски и Стефче Кимовски може да бидат пуштени низ вода, знаете, тогаш може да се смени и законодавството и да мора градоначалниците да изберат дали ќе сакаат да бидат носители на листа, дали ќе сакаат да бидат политички лидери кои ќе учествуваат од одредени избори или ќе бидат градоначалници. Можеби тоа не е демократски, меѓутоа знаете, секојаш демократијата е изгазена кога се во прашање политичките прагми или политичкиот прагматизам. Стефче Кимовски и Максим Димитриевски ќе чека да дали ќе биде сменет изборниот модел, бидејќи со тие 20.000 гласови кои ги има Максим Димитриевски, ќе има проблеми СДСМ со изборниот резултат во втората изборна единица, во најголемот во втората изборна единица, тогаш ќе им виса 3-та, 4-та и втората изборна единица, ако Лупчо Николовски со тие земјоделски кредити ја намалува разликата
па дури може да има и добар изборен резултат во третата изборна единица, останува да виси втората и останува да виси четвртата изборна единица. Значи во зависност од политичките проценки кои ќе се направат, ќе има една изборна единица со изборен прак или цензус од 4% или 5%, за што се залага Али Ахмети или Дуи. Ако математиките покажат дека СДСМ во коалиција Европска со Дуи со Алијанса на албанците може да имат одличен изборен резултат во петта, во шеста, во прва и втора изборна единица, тогаш ќе имаме 6 изборни единици, односно нема да се менува изборниот модел во Република Македонија. Има луѓе во СДСМ кои му нудат на Зоран Заев политички да се врати не во трката за председателските избори или за иден председател на Република Македонија, туку да биде носител на листата на СДСМ или на таа Европска коалиција во четвртата изборна единица. Проценките на СДСМ се дека булдожерот во партијата никогаш не бил Миле Зечевиќ, секогаш булдожерот во партијата бил Зоран Заев. Имало некаде пред 3 недели одредена средба, прв пат после долго време, каде што на исто место биле Стево Пендаровски, премиерот Димитар Ковачевски, генералниот секретар на партијата Миле Зечевиќ и поранешниот лидер и премиер Зоран Заев. Тоа било на онаа средба каде што Артан Груби славел матура или полуматура на неговата ќерка и сунет на неговиот син. Прв пат, значи после долго време, луѓето кои биле на чело на СДСМ, на чело на македонската влада или на чело на македонската држава, можеле да бидат на едно место. Уште повеќе биле на иста маса. Била доста непријатна таа средба. После половина час, каде што се обидувал Димитар Ковачевски да ги анимира гостите на масата, сите почнале да гледат во своите телефони и едва и чекале да поминат 2 или 3 часа, да не биде непријатно, да не биде некултурно, да ја напуштат прославата. Тоа е прославата каде што слави матура Артен Груби за неговата ќерка, тоа беше објавено негде на социјалните мрежи, и каде што Артен Груби слави сунет на неговиот син. За прв пат, после 2 или 3 години, Димитар Ковачевски, Миле Зечевиќ, Зоран Заев и Стео Пендаровски се наоѓаат на иста маса. Најнезадоволен е Стео Пендаровски. Веројатно Стео Пендаровски сваќа дека шансите да биде повторно кандидат на СДСМ на следните председателски избори се нула, се топат како снег во јули на попова шапка. И со својата политика, каде што луташе од лево кон десно, каде што сакаше да глуми ВМРО-вец на врвот на државата или предложен од СДСМ, или да глуми некаков лајт, Виагра, СДСМ-овец и така натаму, на крај целата таа политика на Стео Пендаровски крахираше, капитулираше, веќе никој не разговара за Стео Пендаровски, никој веќе не го есапи како сериозен политички фактор Стео Пендаровски. 90% од членството на СДСМ не сака да размислува да трча, ќе остана дома, нема да трчат ако Стео Пендаровски по некаква случајност биде по втор пат номиниран да трча на председателските избори, односно трет пат, еднаш изгуби од Георги Иванов, еднаш ја победи Гордана Јанкуловска, односно Гордана Селеновска, и сега ќе треба да трча по трет пат. Има чувство членството на СДСМ не само што му се одолжило на Стео Пендаровски, туку му се има преодолжено и дека за возврат тој човек ништо не им вратил. Ги преспа овие 4 години, глумејки некаква неутрална експертска фигурина. И знаете, ако вие глумите таква неутрална експертска фигурина, на крајот ќе завршите како неутрална експертска фигурина, како она господја која бараше од вас 2000 потписи на Facebook за да влезе во председателската кампања, а сега пишува дека намерно полицајците истојат позади одредени џбунови кога таа ќе вози со поголема брзина по автопатот пријателство во Република Македонија, тамо намерно стоја за да може да ја казнува. Така ќе заврши Стео Пендаровски. Артен Груби и Димитар Ковачевски се наоѓаат на чело на тимот кој разговара со пратениците, бидејќи ако Христијан Мицкоски принципиелно го каже Титовото не, или тоа што Тито им го каже на Сталин на Коминтерната и одвои Југославија од руските или советските преградки, може би сега Христијан Мицкоски, после серија на лутање кога прифаќа, не прифаќа, на крај ќе каже некој не и нема да учествува во влада со СДСМ, иако му се исполнија сите барања, ќе биде формиран или е формиран одреден тим, на чело на тој тим се наоѓа Димитар Ковачевски и Артен Груби и тие располагат, како што велат луѓе блиски на таа структура, со имињата на 10 и повеќе пратеници кои би гласале за уставните измени во Република Македонија. Знаете, не треба да бидете многу паметен. Погледнете кој од пратениците во изминатите 12 месеци има посетено Америка, кој има посетено Вашингтон. Има една пратеничка која била 2 или 3 пати изминатите 6 месеци во Америка. За кога ќе гласа? Ќе гласа за уставните измени или нема да гласа за уставните измени? Каде беше кастриот Реджепи пред 1,5 година? Нели од него зависеше ќе падне или нема да падне владата? Па беше чуван во премиерската резиденција наводно. Не беше чуван само тој.
Беше чувана сопругата негова, неговите деца и неговата мајка. 2 недели бил тамо. Знаете што е најстрашно? Толку му се допаднало во премиерската резиденција што не сакал да ја напушти. И кога после 2 недели му рекле, видите, нема никакви безбедносни ризици, се спаси власта, никој не ви се заканува, никој не го загрозува вашиот живот и сега треба да ја напуштите премиерската резиденција. Човекот не сакал да ја напушти премиерската резиденција. Знаете, кога се научите на убава, тоа ќе ви е тешко тоа да го напуштите. Тешко се напушта власта во извршната власт или власта во Белата палата, и ние сега ќе влеземе во еден процес која ќе почнат пратеници да прават одредени трансфери, како што се правеше 2000 година. Иако тогаш Лјупчо Ѓоргиевски ги носеше на Молика, сега Христијан Ницковски ќе им се јавува, ќе им се заканува дека тој кога ќе дојде на власт ќе поминат како со минате така натаму и така натаму, меѓутоа постои список. Како што велате, тој список има 10 пратеници и дека тие 10 пратеници треба да гласат за уставните измени. Меѓутоа поентата е дека треба да се остане Христијан Ницковски колку може подолго да се прпелка како риба замотана во брашно пред да биде фрлено во тавчето со зејтин, да се прпелка во сопствените менувања на ставови. Гледате, излего Тим Чумуцунски вели, ние не ги менуваме ставовите, човече ги менувате ставовите на секој 2 дена. Па ние не можеме став да ви фатиме. Па нели ке не бугаризира, нели ке не асимилира, нели името ке ни го смени, нели идентитетот ке ни го смени, јазикот ке ни го смени. И сега велите, ке прифатиме бугарите да влезат во уставот, значи самите прифаќате да изгубиме идентитет, да не бугаризират, да ни сменат историја, да ни сменат се, значи сами прифаќате, на крај велите ние не го менуваме ставот, ма го менувате ставот, побрзо го менувате ставот отколку што ги менувате чорапите. Проблемот е што излегувате пред јавноста, знаете, она што ви објаснав психолошки, да бидам искрен, или ние сме сериозни политичари, знаете. Кога вие така ќе ги почнете одредени реченици, тоа значи дека вие го менувате ставот на секој 2 дена. И сега ВМРО ДПМН ќе го уменили на сериозна политичка структура, која еве, после сите преговори што ги направија, после сите отстапки што ги направија, после прифаќање, па не прифаќање, па одбивање, па не одбивање, па влегување во власта, па политичко пензионирање андуи, па лидерски смени во СДСМ и така натаму, сега ќе треба 10 пратеника кога ќе заврши целиот тој процес, ќе ги остава да се прпелкаат, велам, како риба во брашно во целиот тој процес, соочат со гневот на јавноста, посебно со гневот. Знаете, таму има две структури, едната структура која ќе биде кивна на нив ако не влезат во власт, и втората структура која ќе биде кивна на нив ако ги сменат своите позиции, во наводници, ако ги сменат после 500 менувања на нивните позиции и дозволат бугаризација на Република Македонија. Значи имате дупло голово целата таа структура, ќе ги остава да се прпелкат на таква позиција и на крајот ќе влезат во процес на преговори со одредени пратеници. Те велат дека има 10 пратеници, меѓутоа знаете. Толку работи ветија СДСМ и па на крај не ги реализира. Ајде видиме дали сега ова што го кажуваат кругови блиски на Артан Груби и на Димитар Ковачевски ќе имаат капацитет да го реализират и да има уставни измени во Република Македонија. Ма гледате како функционира таа македонска јавност. 5 или 6 години здравството не чини, не умират луѓе, никој нема, сите доктори си замина, сите медицински сестри си замина, ова не вреди ни 5 пари, џабе фрлат пари, така натаму. Има одлука косоварите да може да се лечат во македонските болници. И одеднаш истите овие луѓе кои здравството не ни чини, албанците не ги сакаме, не прскаат, не вакцинираат, да умрем и така натаму. А не. Па не можат косовари да се лечат во македонските болници. Па нели не ги сакате албанците? Па нели не ги сакате косоварите? Нели здравството ни е нула, умират луѓе од македонското здравство? Па ако не ги сакате косоварите, здравството ни е нула, умират луѓе од македонското здравство, подозволите им овие да се лечат во тоа здравство што ќе ги умри. Сте, во какви филмчиња влегувате? Какви спинови ви прават или си правите? Каков бучкури се создава на социјалните мрежи? Добро е здравството или не е добро здравството? Умираме од здравството или не умираме од здравството? Па гледате, косоварите сакале да се лечат кај нас. Значи нашето здравство било добро здравство. Значи некој сакал да се лечи во нашето здравство. Значи некој сакал да ги користи македонските здравствени услуги. Затоа немојте да влегувате во такви филмчиња. Да ни подоштавате, што велат србите, на се што постои во Република Македонија. Бидејќи некој прави нешто 20, 30, 40 години. Не е ништо ниту така лошо, ниту така растурено, не е ни така добро. Дека секојаш вистината се движи во некаква средина, помеѓу тоа што го негирате или тоа што со акламација го прифаќате. Тоа е карактеристика на одредени нездрели општества, кога наместо со рацио, со емоции ги доживуваат процесите.
И кога ги доживуваат со емоции, процесите така и делува, знаете, затоа ние сме како човек кој има притисок одеднаш од 160 со 110, му паѓа на 110 со 60. То тешко се издржува, затоа се тие ломови, тие кршења, тие конфликти во општеството драматично големи. Бидејќи ние емотивно доживуваме политиката. Емотивно доживуваме реалноста наместо рационално да доживееме. Што сакаме да правиме? Сакаме ЕУ или не сакаме ЕУ? Сакаме во НАТО или не сакаме во НАТО? Имаме добро или имаме лошо здравство? Сакаме косовари да се лечат тука или не сакаме косовари да се лечат тука? Па нели Систина и Жан Митрев пари направиат косоварите? Па нели тоа ми го пишувавте изминатите 5 години? Како може да се богати Орце Камшев и Жан Митрев од косоварите кои тука доаѓа да се лече и така натаму и така натаму? Па пола од косовската елита кога беше короната и ковидот се лечеше тука во Систина. Може би Жан Митрев нема информација, знам дека се лекува во Систина. Бее во војна болница бидејќи може би има најдобар ковид екипаж или ковид екипа која се справи со целата таа пандемија. Еден дел од вас ќе рече па не емаше пандемија. Па со вакцините сака да не умрат и така натаму и така натаму. Пишуваме текст дека Pfizer има измислено лек против мигрената и викат не сакаме да не труете, не сакаме повеќе да не убиват. А ода таму лупаат Pfizer Viagra и кога треба и кога не треба, ама Viagrата нели не е од Pfizer, само вакцините се од Pfizer. Тоа е на општество, знаете, кој лута, кој оди горе, доле, кој не знае кој пат да го фати, така натаму и така натаму. И знаете, кога сакам да станеме членка на НАТО и да почнеме преговорите со Европска унија, не дека таму е добро или дека таму е супер, туку дека ќе се воспостават некакви стандарди. Ќе почнеме книги да читуваме, не само наслови на Facebook или на социјалните мрежи. Ќе почнеме да учиме. Ќе се соочиме со конкуренција. Нема да битно дали ќе одиме во партијските штабови за некој да не вработи. Или нема да има потреба тоа да го правиме. Треба самите да се бориме, нема веќе да биде битно дали ќе одиме на ФОН или ќе фатиме врски на економски факултет, некој да ни стави 6 или 7. Туку таа диплома ќе треба да ни биде само основа за да можеме понатаму во животот да успееме. Бидејќи кога ќе одите на запад, ќе ви ја скинат дипломата. Знаете или не знаете да го решите проблемот? Знаете или не знаете добро да работите? Ве прима клиентелата или не ве прима клиентелата? И тоа е суштината на живењето. Ние сме како некое мало дете, знаете, кое е исплашено, седнато тамо некаде дома, влегува во тунел, каде што е целосна темнина или мрак, и вели не се плашам, и викајќи не се плашам, се движи по тој тунел. Па добро и да се движиме без разлика што умирате од страв. Лошо е да останеме, да не влеземе во тунелот, плашејќи се дека кога ќе излеземе од таа страна на тунелот, може да ни биде подобро. Стани цаци да седне мицко. Тоа како парче го имав извадено на TikTok. Славјанка Петровска, министерката за одбрана, била во работна посета или беше во работна посета на Америка, во оној момент кога се најави дека може да биде формирана влада на СДСМ и на ВМРО-ДПМН. Толку се исплашила што сакала да ја прекине својата посета на Америка, бидејќи веројатно претпоставувала дека ВМРО-ДПМН ќе го побара незиното министерско место или Министерството за одбрана. Гледате, кога луѓе кои се no-name пред да станат министри да дојдат на одредена функција, луѓе кои не успеле да направат ништо во животот, па таа потекнува од Радишините, општина Бутел. Па дали СДСМ еднаш, кога беше поплавата 2017 година, мислам политичката поплава има победено во општина Бутел, има добиено градоначелник на општина Бутел. И кога Славјанка Петровска, како no-name, никаква маргинална политичка фигура, која варела кафе ке Радмила Шекеринска и ке Оливер Спасовски, станува министер за одбрана и кога слуша таму Вашингтон дека може да се формира влада, дека може да го изгуби своето министерско место, па не паника, па што ќе прави таа во животот? Па ако не биде министер, а ако не и се обраќа со госпожа министерката, па нема никој добар ден да ја каже во животот. Дате какви ломови ќе има и во СДСМ и во врвот на ВМРО-ДПМН и во политичките структури, ако дојди до решавање на политичките процеси, ако излеземе од ова политичка бездна во која сега се наоѓаме. Па време е паметните луѓе да дојдат на чело на државата, на чело на политичките партии. Ние 30 години се занимаваме или со фабрики за губари, или со политичари кои не знаат од таа страна на границата со Бугарија или со Србија да поминат, кои не знаат да прават пријатели, кои не знаат да им објаснат на странците што се случува во Република Македонија. И тие луѓе ја кројат нашата иднина. Па зарем не е крајно време самите да ја земеме иднината во наши раци, ние да одлучуваме во кој правец сакаме да се движиме. Не да не плаша дека ќе се бугаризираме.
Не да не плаша дека ќе изгубиме историја, не да не плаша дека ќе изгубиме идентитет. Од друга страна, немојте неспособни луѓе да ставате на чело на државата, гледате имате Бехтел, Јенка, најголема инвестиција и тие го губат рейтингот во период од 2 месеци кога има најголема инвестиција во Република Македонија. Мораме да станеме нормална држава. За да станеме нормална држава, треба да имаме нормални, успешни луѓе на чело на опозиција, на чело на власт и чело на државните институции. И сега ќе има операција Гиро. Знаете ли како се прави Гиро? Се зима телешко месо, се става на оној стапон и почна во 7 сат на сабалја да се врти телешкото месо, прво да се испечи и подосна, нели, делче по делче со оној голем нож се сечи од месото и се прават гира или се прават сендвичи Гиро. Така се прави во Турција, така се прави во Грција, небитно. Тоа ќе се случи сега во врвот на ВМРО ДПМН, тоа сега ќе се случи во ВМРО ДПМН. Ќе имаме Гиро операција, ќе ги стават на одреден стап, ќе се вртат околу огнот, ќе се топат маснотиите и делче по делче, пратениче, градоначалниче, подпредседателче, ќе му ги зимат на Христијан Мицкоски. И тамо некаде за 12-24 месеци ќе го гледате лидерот, кој сам ќе моли да го прата топол оброк 3 пати на ден, ама да му го гарантират капиталот во Република Македонија. Така завршува секој комита. Или на топол гулаш, или на топол оброк, па ќе плаќа тамо разни вилмиња, разни обвинителки, разни судски структури и така натаму, или перјаници на заробената држава, или не дојде на власт, ќе има натрупано капитал за 5 наредни генерации. Меѓутоа операција Гиро ќе ви се случува пред ваши очи. И гледате како тоа телешкото месо се врти околу стапот и доаѓа некој само сечи и прави одредени гира. И ќе ви ги сервира тие гира. И тоа треба да бидеме паметни сами да го видиме, а не да го видиме од кога ќе се случи. Бидејќи паметен човек сам носи заклучоци, сам гледа што носи еднината. Оние другите последни доздаваат, знаете, имаше на приказна. Ајде, вака да завршиме анализа. Пред некаде 10 години снимам во одредени пелагониски битолски села на границата со Грција. Излегот одредени луѓе, леле, Васко Ефтов и така натаму. Вика да ја поздравите Доста Димовска, викам, почината Доста Димовска. Не, вика, ги видовме Доста Димовска и Лјупчо Ѓоргиевски. Ама викам, скарени беа Доста Димовска и Лјупчо Ѓоргиевски. Не, вика, ќе мора да ги поздравиш. Едниот е на чело на ВМРО ДПМН, другата е на чело на македонската полиција. Времето ги прегаси. Тие не каснат еден ден или еден месец или една година, тие каснат 10 години. Ево таква нека темнина, во таква некоја дупка ви имат напекано политичките партии, паравенство на македонската опозиција. Луѓе, станете, отворите ги ролетните. Трнете го пердето од очите. Гледате каде оди светот, светот оди напред, не чека. Како Гиро ќе ве вртат. Еден по еден ќе ви сечат секој што вреди во таа партија, ќе остани тоа што не вреди. Нема да може наредни 30 години да дојдете на власт. Немојте да ги слушате овие дагао новинари, само треба да издржат и власта ќе им падне во раце. Па која политичка партија дошла на власт без да гарантира дека нешто ќе спроведи? Која политичка партија може да остане на власт а ништо да не прави? Нормално тоа не значи дека треба да крадат. Нормално дека тоа не треба да бидат неспособни кои што се овие. Но за нив да ги поразите, вие треба нешто да направите. Не можете да останете закопани во 19 век. Вие не сте ВМРО, вие сте ДПМН. Дури не знам и зошто е било ДПМН. Вие сте партија која треба да се сообрази со политичките процеси во светот. Вие не може да преспиете падна Берлински зид, имаше арапска пролет, имаше корони, има војна во Украина помеѓу Русија и остатокот на светот. Не може да ги преспиете тие процеси. Ако ги преспиете процесите ќе ве згазат. Нема да може да се вратите. Имавте шанса 2017 година ви сврлија 200 метри од трибините во паркот, во градскиот парк. Јас мислев се вративте на трибините, полека ќе се освестите, ќе се вратите на теренот да може да играте, викате не сакаме, судијата е купен, не кради, сите нешто ве крадат, сите нешто се против вас, никој не е против вас. Едноставно, вие не треба да бидете против Република Македонија, тоа е суштината. Во вторник, емисија за мембари, кај што малку СДСМ ќе одробиме. Ајде да видиме кој сакаше да биде директор на Царина, кој се плаши дека може ако биде формирана влада на ВМРО и СДСМ нема да биде директор на Царина. Кој ги креваше скопските организации да лобира да дојде да биде представник на државата во Македонскиот Телеком. Вторник, емисија за мембари, некаде околу 22 часот, малку да го дробиме СДСМ. До вторник за мембарите и до четврток за редовните гледачи. Пријатна вечер Македонија, каде да си.